Кој е поголем? Ликов. Дропка 1/5, мала, но горда. Дропка 3/5, весела и самоуверена. Дропка 4/5, љубопитна и мудра. Учителката, водич во математичката мистерија. Натпревар меѓу дропките. Дропките стојат една до друга и разговараат. 1/5 скока радосно: Јас сум дропка и сум дел од целината. Но, дали сум поголема од вас? 3/5 се смее: Да видиме. Именителот ни е ист, сите сме дел од нешто поделено на пет еднакви делови. Но, мојот броител е три, а твојот само еден. Што мислиш, кој е поголем? 1/5 се замислува: Па, три е поголемо од еден. Ох, ти си поголем од мене. 4/5, и јас сум тука. Ако 3/5 е поголемо од 1/5, а јас имам дури четири делови од пет, тогаш сум поголема и од двајцата. Учителката се приближува: Браво, дечиња. Кога дропките имаат ист именител, поголема е таа со поголем броител. Значи, 1/5 е помала од 3/5, а 3/5 е помала од 4/5. Разбирање и прифаќање. 1/5 се насмевнува: Иако сум најмалечка, сепак сум важна. Без мене, не би можеле да составите целина. 3/5: Точно. Сите сме дел од истата целина и секој има своја улога. 4/5: Важно е да знаеме кој е поголем, но уште поважно е да знаеме дека сите сме потребни. Учителката: Браво, дропки. Математиката е најзабавна кога учиме заедно.